Денеска сум во работна посета на Драмскиот театар, заедно со мојот тим од Министерството за култура, се со цел да ги сундираме резултатите од предходната година и сите оние проекти кои што се одобрени за оваа 2016 година. Сакам да го изразам моето задоволство од позитивното финансиско, морам да кажам, функционирање на самата институција Драмски театар, кој што минатата година се што беше одобрено во програмата на Министерството за култура во делот на премиерите е целосно реализирано. Финансиската состојба е навистина на позитивно, морам да кажам, салдо, каде што и со собствени приходи, собствени средства се реализирани копродукции и други представи. Така да долгови институцијата нема, тоа е навистина вака и за пофалба и сакам да се заблагодарам. Значи, доброто менаджирање и функционирање во делот на финансиското работење навистина е на многу високо ниво. Во однос на ова 2016 година, знаете дека Драмскиот театар има голем јубилеј, 70 години од своето постоење, така да се планираат голем број активности. Јас тука ќе го оставам зборот на директорот и на уметничкиот директор, така да има доста убави активности за кои што ме информира. Инаку во годишната програма се одобрени 6 премиери, назначени режисерски имиња. Исто така имаат и меѓународна поголема турнеја, регионална, Драмскиот театар со генетика на кучињата од Венко Андоновски. Се планира да се издаде и голема монографија за овој значаен јубилеј и сакам да информирам, значи, во однос на изградбата на новиот театар на местото на Драмски театар, каде што веќе тендерот од страна на Министерството за култура е објавен, има доста заинтересирани фирми. Сакам да информирам, отварањето на тендерот е на 4 април. Така да, доколку успешен е тендерот, се избере фирма, значи можеме да очекуваме негде во мај да се започне, нели со крајот на април, почетокот на мај се разбира, да се започне со изградба на нов театар на местото овде на Драмски театар. Самиот објект е доста функционален, значи сите проекти се на највисоко ниво сработени. Драмскиот театар има две сали. Тоа е една голема сала со поголем број на седишта, значи во моментов кој што има капацитет салата, тоа е до 397 седишта ќе има, а сега околу 330, да. 397 и уште помала сала до 100 седишта, голема функционалност на просторот со најсовремена сценска технологија, значи сето она што е необходно по сите европски и светски стандарди. Мултифункционалност на просторот, влезна партија се разбира, паркирање и сето останато. Вкупната бруто површина на целиот објект е 17.000 и околу 700 метри квадратни. Тоа е навистина една голема површина со целосно партерно уредување.